Општина Пробиштип нема да ја зголеми цената на водата за пиење, покрај тоа што регулаторна комисија им налага да ја зголемат за 3,5 денари за потрошен кубик вода од страна на домаќинствата, објави градоначалникот на општина Пробиштип Драган Анастасов. Ова можеме да кажеме прашање кое што ги засега граѓаните на општина Пробиштип. Од страна на регулаторната комисија имаме обврска да се покачи, односно нивната цел после неколку години е да се израмни водата во однос на правните лица и физичките лица. Општина Пробиштип по методологијата и анализите направени треба да се покачи водата за 3,5 денари по кубик. Меѓутоа, ќе кажам отворено пред вас, новинарите и граѓаните, таквата одлука како градоначалник нема да ја прифатам. Анастасов забележа дека во насока на оваа одлука се и плановите комуналното претпријатие на Пробиштип да работи рентабилно, односно да штеди. На последниот состанок кој што го има со јавното комунално претпријатие, нивна обврска е да ја достава до Советот на општина Пробиштип за покачување на цената на водата. Меѓутоа се разгледуваше во делот не толку на инвестиција, ќе кажам, во делот на заштеда на работењето на јавното комунално претпријатие и сметаме дека и со постојната цена на водата јавното комунално претпријатие нема да има пречки во своето работење, односно да биде сервис на граѓаните. Директорот на комуналното претпријатие во Пробиштип Ненад Павичевиќ вели дека заштедите ќе ги прават во делот на горивото, побрзо санирање на дефектите и поголема заштеда на водата низ водоводниот систем. Во Пробиштип цената на водата за домаќинствата е 29,50 денари. Во Злетово граѓаните плаќаат 26 денари, а правните лица плаќаат 47 денари за метар кубен потрошена вода.